Руските државни власти стриктно ја спроведуваа официјалната балканска политика за поделба на Македонија и рускиот цар беше прифатен како арбитер во споровите меѓу балканските завојувачи, па затоа и не дозволуваа да се појави официјално призната македонска национална институција или организација. Затоа дејците на Македонското научно-литературно другарство настапија под името Македонска колонија во Петербург и под тоа име ја продолжија борбата за зачувување на целоста на Македонија и за посебна македонска држава. Оваа колонија стана и единствената организирана акција на македонците што пред светската јавност настапи како ополномоштен претставник на македонскиот народ, со јасна национална програма, со концепција за посебност на македонската нација, македонскиот јазик, македонската црква, македонската историја и култура. Уште додека не беше завршена Првата балканска војна, Македонците во Петербург почнаа да ја информираат руската и европската јавност за вистината за Македонија и Македонците. Така, Георги Георгов, некогашен секретар на Македонската лига во Русе од 1880-тата, станува еден од најактивните членови на македонската колонија во Санкт Петербург. На 3 февруари 1913-тата, во славенофилскиот орган Славјанскија известија, под псевдонимот Стремјаге, ја објави статијата Опасен експеримент, во која остро ја прекори европската и балканската дипломатија, што се зафаќа само со давањето самостојност на Албанија, а го заборава парливиот и неизмерно поважен етнографски, географски, историски и политички фактор на Балканскиот полуостров, Македонија и Македонците. Како аргументи, авторот наведува: Македонија на Македонците беше секогашниот лозунг на сите внатрешни тајни револуционерни македонски организации. Автономна Македонија беше предмет на Берлинскиот договор и делумно на турскиот проект, закон за вилаетите и очевидно крајна цел на сегашниот Балкански сојуз, кој што го прогласи принципот Балканот на Балканците, па следствено во тој број и на Македонците. Токму со таа единствена мисла беа одушевени сите Македонци кои што имаа наполна определена историска индивидуалност. Македонци без чија широка активна помош одвелике беа толку успешни и блескави успесите на сојузните војски, особено српската и бугарската, а индиректно и грчката, што оперираа на македонскиот театар на воените дејствија. Меѓутоа, судејќи по вестите во весниците, продолжува Стремјаге, Македонија ја очекува уште погорка и потешка судбина отколку што беше турското ропство. Не ни се сака да веруваме дека вонредните успеси на оружјето на балканските сојузници навистина сосем им ги завртеле главите на дипломатите и ги довеле до таква заслепеност што се готови да го изведат тој опасен експеримент над несреќната Македонија, што може да послужи како крај на почетокот на сојузничката солидарност и успесите и на повеќе или помалку продолжениот мир и културно-економски прогрес на Балканот. На крајот, Стремјаге ги повикува сите искрени пријатели на националниот индивидуалист воопшто да се искажат јавно за општото благо на идната словенска сплотеност. Земајќи ги како повод овие и другите статии објавени на актуелната македонска тема во Славјанскија известија, во бројот од 3 март 1913-тата, стариот Стремјаге одново се јавува со поопширна и многу пообразложена статија за Македонија и Македонците, констатијата Опасен експеримент. Како човек што веќе над три децении беше во фокусот на македонската национално-ослободителна борба, Георги Георгов енергично проговори за интензивното будење на националната свест во лицето на македонската интелигенција што настапи со девизата „Македонија на Македонците“, со која денес настапуваат и другите несловенски народности во Македонија, па укажува на ризичниот потфат на балканските и европските дипломатии и предупредува. Самиот по себе, дележот како таков носи и ќе носи зародиш на полно незадоволството и заемна недоверба на учесниците. Како и да ја делите Македонија, сепак секој учесник посебно ќе се смета како оштетен и ќе си отиде од разграничувачка комисија, со повеќе или помалку притаена мисла за при првиот удобен случај да го придобие она што тој по свои причини си мисли дека е право да го има. За самите Македонци, веќе и да не зборуваме. Тие Македонци со никаква делба не сакаат и не можат да се помират. Повикувањето на тоа дека целата народна маса на македонските Словени, кои што го претставуваат мнозинството од население во Македонија, воопшто немале национално самосознание и сопствен литературен јазик, воопшто не е убедливо за неопходна поделба на нивната татковина, бидејќи дури и во покултурните земји носители на националното самосознание се јавува не простиот народ, ами само неговата интелигенција. А притоа, како можеше во самата Македонија да се појави македонска интелигенција, кога до последно време секој Македонец, што малку по малку можеше да се поиздигне од општата маса, ако не емигрираше во соседните слободни земји, ризикуваше или да падне жртва на насилство, или да изгине во турската зандана. Во самата Македонија, вели понатаму Стремјаге, во текот на неколку децении, соседните балкански држави кои што изразуваат претензии кон Македонија и ги сметаат сите македонски Словени како припадници исклучиво на својата народност, водеа и водат национална пропаганда, наметнувајќи им ја на Македонците, особено на словенското население, својата национална свест и според тоа го изменуваат нивниот самобитен јазик и обичаите, настојувајќи со помош на училиштата да формираат кадри од местната интелигенција со неточни претстави за националноста на Македонците воопшто и на македонските Словени посебно. Оваа објективна анализа на развитокот на националната свест на Македонците, на сведокот и учесникот во овие процеси како долгогодишен емигрант во Бугарија, Георги Георгов, ја завршува со предлогот што во тој историски момент му се чинеше спасоносен. Автономијата е најдобриот и најправедниот начин за разрешување на македонското прашање. Тоа е оној општ фундамент под државните згради на Србија и Бугарија. Поткопки под кои се еднакво опасни за самостојниот политички живот, како на Србија и Бугарија, така и на сите балкански народи воопшто. Ние искрено можеме да ја поздравиме деветата голема држава, само во вид на Балканска федерација, на државите Бугарија, Србија, Македонија, Црна Гора, Грција и Албанија, или пак макар и од првите четири, со заеднички федеративни претставништва, царински и железнички тарифи и можеби монетен систем и оружени сили. Во јавноста секојдневно продираа информации и за активноста на македонските национални дејци. Така, на пример, на 5 мај 1913-тата, Славјанин најави дека Македонецот Димитрија Павле Чуповски наскоро во Друштвото на правниците ќе го прочита рефератот „Неделивата и независна Македонија“. На 12 мај истиот весник извести дека неделава излегува органот на македонската колонија „Македонски голос“, „Македонски глас“, па се даваат дури и насловите на некои статии, иако тој се појави дури во следниот месец. Но битката на Македонците за зачувување на целоста на земјата беше непосредно поврзана со прашањето за македонската држава. Затоа Димитрија Чуповски на 29 март 1913-тата, во моментот кога излезе неговата Карта на Македонија и кога заедно со брат му Наце Димов и со Георги Георгов ја напиша статијата токму под тој наслов, ја предаде во редакцијата на весникот Славјанин. На 7 април весникот најави: „Македонското прашање сега е едно од најострите на Балканот. Од вакво или онакво негово решение зависи натамошната судбина на Јужнословенскиот сојуз. Затоа редакцијата на весникот Славјанин ги отвора своите колони за сестрано разјаснување на ова прашање, најавувајќи ја во следниот број статијата „Македонската држава“. Статијата на Чуповски под таков наслов излезе на 21 април 1913-тата под неговиот псевдоним Управда. На почетокот авторот вели: Како и да гледа мнозинството на меморандумот што петербуршката колонија им го предаде на амбасадорите на големите држави за независност и неделивост на Македонија, не може да не се признае фактот дека мислата искажана во овој меморандум е мисла на целиот македонски народ. Објавувајќи ја сегашнава војна, сојузниците му објавија на целиот свет дека ќе водат ослободителна војна, благодарејќи на што тие ги привлекоа на своја страна како организираните македонски чети, така и целиот македонски народ, кој во таа борба ги напрегна сите сили и поднесе поголеми загуби од која и да е од сојузничките држави. Сега пак, кога се изјаснија деталите од договорот помеѓу сојузничките држави, македонскиот народ не може да се помири со положбата што му ја готват ослободителите. Кога беа под турско ропство, тие можеа да си мечтаат за светлата иднина и угнетувањето им беше полесно. А нивното поделување меѓу сојузниците ги разбива овие надежи, бидејќи делот што ќе падне под која и да е држава, а да не зборуваме веќе и за Албанија, без друго ќе биде тероризиран и присоединувајќи се кон нивната туѓа култура, ќе си ја загуби својата самобитност. А Македонија, меѓутоа, и од историско и од етнографско гледиште претставува единствено тело и не може доброволно да го заврши своето многувековно постоење, согласувајќи се на раздробување. Чуповски наоѓа и валидни историски објаснувања за природното право на Македонците за своја држава. Историски, вели тој, Македонија претставува исто таков рамноправен член на балканските народи како и Бугарија, Србија и другите. Таа, како и тие народи, си имала и политичка независност, при што епохата на расцветот на македонскиот златен век била при царувањето на царот Самуил, тоест тогаш кога некои балкански држави уште не биле дури ни организирани. До самото појавување на Турците, Македонија била одделена држава, макар повремено, нејзините водачи и да се наоѓале во вазална зависност од Грците, Србите, Бугарите. Како што и последниве од своја страна биле составен дел на Македонското царство, на пример, во времето на цар Самуил, што се однесува пак за загубување на независноста на Македонија. Неа и Бугарите и Србите ја имаат завојувано, но не и во нејзината целост, туку делумно, и ја владееле само во текот на некакви неколку десетици години. Продорната мисла на Чуповски во градењето на македонското гледиште за историските состојби и процеси на Балканот посебно се запира и врз Македонија по ослободувањето на Бугарија. За него има големо значење континуираниот развиток на македонската ослободителна мисла и акција. По ослободителната војна од 1877 година до 78 година, вели тој, кога беше ослободена Бугарија, Македонија беше оставена на своите сопствени сили. Во текот на 35 години македонскиот народ водеше непрекината крвава борба со Турците за својата независност. Секоја година доаѓаше до ред востанија и стотици битки. Турците, сакајќи да го задушат движењето, ја залеваа земјата со крв, палеа села, силуваа и измачуваа жени, но духот на живиот народ не може да се угасне и македонците не престануваа да се борат за својата слобода. Барајќи решение за да се смират апетитите на завојувачите и да се зачува целокупноста на Македонија, Чуповски укажува. Поделбата на Македонија, покрај енергичното спротивставување од самите Македонци, несомнено ќе поведе кон меѓусебна крвава борба помеѓу сојузниците. Секој од нив ќе сака да ги владее и оние делови што бил присилен да им ги отстапи на своите соборци. Предвидувајќи ја црната перспектива на Балканот и на Европа, како и реалната опасност за својата земја, Димитрија Чуповски ја предлага солуцијата. Независноста на Македонија ќе биде буфер меѓу соперничките балкански држави. Таа ќе престане да биде она јаболко за раздор во борба за кое не една држава си го урна своето некогашно величие. Ова соперништво и денеска е доста силно. Панелинската идеја ја исклучува големобугарската, а и едната и другата не ја признаваат големосрпската. Балканскиот полуостров е премногу малечок за да може на него мирно да коегзистираат неколку големодржавни идеи. Само федеративната држава, составена од сите балкански народи, во која треба да влезе врз еднакви права и неделивата самостојна Македонија. Само таквата федерација може да им обезбеди мирна коегзистенција и прогрес на балканските народи. Ваква мисирковска историска анализа и национално-политичка синтеза на состојбите и перспективите на Македонија никогаш не се појави на Балканот. ВМРО на Александров и на Протоѓеров во тоа време обединистички се бореше и мечтаеше за проширените граници на Бугарија. Тие станаа резко против платформата на Чуповски и на македонската колонија, против вековните стремежи на македонскиот народ. Оваа лавовска борба на ополномоштените Македонци имаше широк одзив во јавноста. Особено внимание привлекоа двата меморандума на Македонците од 1 март и од 7 јуни 1913-тата. По тој повод се искажаа и најугледните руски дневници. Не треба да се дозволи да се раскинуваат на делови несреќните Македонци, кои што се загрозени со варварско истребување во меѓусебна војна, пишува московското Руское слово и најавува дека на дневен ред ќе дојде проектот за создавање независна Македонија. Угледниот весник Санкт-Петербургскија ведомости, во врска со разгорениот спор помеѓу сојузниците за поделба на Македонија, предлага и се надева: Македонија треба да добие автономија, како Албанија, и никој од сојузниците што меѓусебно се борат, Грците, Србите и Бугарите, нема да добие ни педа земја во Македонија. И поголемиот дел од руската јавност и печатот стоеја зад целоста и независноста на Македонија. На бескрајните понеделнички и четврточни трпези во Петербург настапуваа испратени мисионери од Софија, како професорите Шишманов, Георгов, Милетич, генерал Груев и други, но и од Белград, како професорите Белич, Семиз, Табурно, генерал Генчиќ и други. Во долгите расправи се вклучуваа и угледни руски претставници, но секогаш и насекаде беа активни и македонските претставници: Чуповски, Димов, доктор Константиновиќ, Везенков, Хаџијанов и другите. На 7 јуни 1913 македонската колонија во Санкт Петербург со потписите на ополномоштените Димитрија Чуповски, Георги Георгов, доктор Гаврил Константиновиќ, Наце Димов и инженер Георгов објавија втор меморандум на Македонците кон владите и јавноста на сојузните балкански држави, исто така објавен не само во првиот број на списанието Македонски голос, Македонски глас, туку и во рускиот печат. Тој имаше широк одзив во меѓународната јавност. Во меморандумот енергично се повикуваат балканските држави и се бара: Поделбата на Македонија ќе создаде за нас нова зависност и ропството под родниот брат не може да ни ја замени слободата. Во името на природното право, во името на историјата, во името на практичната целосообразност, ве молиме вас, браќа, да го имате предвид следново. Еден. Македонија е населена со еднородно словенско племе, што има своја историја, свој бит, своја државност во минатото, свои идеали, па затоа и право за самоопределување. Два. Македонија во своите етнографски, географски и културно-историски граници треба да биде самостојна држава со влада одговорна пред Народното собрание. Три. Македонската држава треба да претставува одделна рамноправна единица во Балканскиот сојуз при заедничката царинска граница. Четири. Во црковен однос неопходно е да се обнови во Македонија древната Охридска автокефална црква, што ќе биде во канонска врска со другите православни цркви: грчката, руската, бугарската, српската, романската, сирската и арапската. Пет. Заради подробна разработка на внатрешниот поредок на македонската држава треба под покровителство на големите држави во блиска иднина да биде свикано народно претставништво, основачко национално собрание во градот Солун, избрано со општо гласање. Но на Македонците им беше неопходен сопствен печатен орган, што ќе ја информира Русија и ќе продира и на Балканот и во Македонија. Најпосле Чуповски доби дозвола да го печати органот на македонската колонија во Петербург и на 9 јуни 1913 година излезе првиот број на списанието Македонски голос, Македонски глас, орган на приврзаниците на независна Македонија. Посебно значење во првиот број има научно фундираната статија на Димитрија Чуповски „Македонија и Македонците. Културно-историски преглед на Македонија“, со која авторот се претстави не само како темелен познавач на историјата и културата на македонскиот народ, туку и со сестрана информираност и за современата состојба на Македонија и на Балканот. Карактеристично е што Чуповски има наполно исто мислење за македонското минато како и неговиот сомисленик и соборец Крсте Мисирков. Очевидно, членовите на Македонското научно-литературно другарство во Петербург не само што добро го слушнале гласот на претходните генерации и на странските автори како Петар Драганов и Карл Хрон, туку вршеле и темелни проучувања на фактите од изворите во руските архиви и библиотеки и така успеале да изградат македонско научно гледиште за најсуштествените прашања што се однесуваат на македонскиот културно-национален идентитет. Кај Чуповски тоа е највидливо токму во оваа прва статија во првиот број на Македонски голос, Македонски глас. Во статијата Чуповски ја излага македонската претстава и за бугарското и за српското владеење во Македонија, но и за самостојниот државно-политички живот, па меѓу другото потсетува. Господството на Србите над Македонија не траело долго време и било чисто номинално, бидејќи дури и под силниот цар Душан, 1331-1355 година, Македонија била под управа на својот посебен крал, Волкашин, 1356 година до 1371, кој по смртта на Душан, 1356 година, ја отфрлил вазалната зависност од Србија и станал самостоен владател. А син му, крале Марко, легендарниот јунак на Македонија, уште долго време ги зачувувал автономните права на Македонија, дури и под турското господство. Интересни се и интерпретациите на долговековното османлиско владеење во Македонија, заедно со непрестаната борба на македонците за сопствено ослободување. Тој ја согледува централната геополитичка положба на Македонија во Турција, но и востаничките активности и улогата на големите држави. Сиве 35 години што поминаа од Берлинскиот конгрес па се до сегашнава војна претставуваат крвава страница од непрекинатата гигантска борба на македонскиот народ за своето ослободување. Стотиците илјади жртви што ги принесе на олтарот на татковината го откупија правото на Македонија на слобода. Авторот го возвишува дејството на Македонската револуционерна организација, која за само 5 години, од 1898 до 1903, водела над 400 битки со Турците и само за 10 години, до Илинденското востание, направила чудесно дело. Дотогаш неорганизираните елементи, проникнати само со дух на протест и востание, таа ги претвори во дисциплинирана силна војска, што беше во состојба да им даде отпор на насилниците. Највидните дејци на оваа организација беа Гоце Делчев и Дамјан Груев. Неслучајно нивните портрети, заедно со оној на Пулевски, најдоа место уште во првиот број на списанието. Чуповски зборува за разорната дејност на Врховниот македонско-одрински комитет во Софија, што се трудел да го преземе раководството на внатрешната организација. По востанието од 1895 и ерменското клање, под притисок на Европа, султанот издал ираде за реформи, но тоа нималку не му помогна на христијанското население во Македонија. Чуповски го потенцира и учеството на македонските доброволци од емиграцијата во ослободителните борби на соседните народи, па укажува и на многобројните чети низ Македонија во Балканската војна, особено истакнувајќи ја активноста на четите на војводата Сандански во реонот на Пирин планина, Мелник, Неврокоп и Драма, како и воопшто учеството на македонските четници и борци на Македонскиот и Одринскиот фронт против турските армии, па наведува. На тој начин, македонците, во однос на Бугарија, Србија, Грција и Црна Гора, се појавија како сојузници во сегашната војна. Воопшто, во оваа војна учествуваа повеќе од 100.000 македонци, не заземајќи ја предвид помошта од целото население што ја укажуваа на сојузниците за своето ослободување. Правдата бара да се признае. Кога веќе македонците се бореа против Турците за својата слобода под паролата „Македонија на македонците“ и им помагаа во војната на другите сојузници, тогаш треба и во Балканскиот сојуз на државите интересите на Македонија да се признаат и без друго да го добијат своето задоволување во вид на автономија. И тој, како и Мисирков, го нагласува раното примање на христијанството и христијанската култура во Македонија, па додава: Христијанските општини овде ги основале првите следбеници на Христа и главно со дејноста на светите апостоли Павел, Андреј и на еден од 70 апостоли, на Аристарх, што бил прв епископ на Солун. Чуповски се труди да ги собира сите моменти што го возвеличуваат името на Македонија, па затоа и со гордост заклучува дека Јустинијана Прима била всушност претходник на следната Охридска архиепископија. Но, вели авторот, сето значење на самостојната црква и целокупната словенска култура не можело да го постигне својот развој се додека не се појавила сопствената словенска писменост. И опширно и во детали го опишува Кирило-методиевскиот период со составувањето на азбуката и преводот на Евангелието и богослужбените книги на словено-македонски јазик и издегнувањето на Охрид како највиден центар на христијанско-националната култура на Македонија. Авторот посебно го потенцира Самуиловото обновување на Охридската архиепископија, што во периодот од 995 до 1767 година успешно ја бранела од турскиот и од елинскиот притисок словено-македонската култура. Чуповски го согледува и процесот на борбата против елинизацијата на црковниот и образовниот живот во Македонија и напорите на македонците за обновување на Охридската архиепископија, но тоа довело до основање на Бугарската екзархија во 1872 година, кон која се приклучија, вели, и повеќето Македонци, бидејќи на Бугарите им беше дозволено по цела Македонија да основаат цркви и училишта, и Македонците мораа да го избираат помалото од двете зла, макар и туѓата, но словенска црква. Така, вели тој, кон погубното влијание на грчката патријаршија се надоврза не помалку погубното влијание на екзархијата, која ги вложуваше сите усилби за побугарување на македонските Словени. И кога македонскиот народ почнува да го трпи притисокот од овие две цркви, доаѓа, според Чуповски, и новата трета пропаганда во Македонија. Тука веќе и како сведок, авторот го опишува историскиот процес. Борбата на Грците и Бугарите за завладување на Македонија ја предизвика за борба и третата страна, Србите, кои, гледајќи дека никој не се застапува за Македонија, издејствуваа од Турците право да шират во земјата и своја пропаганда, создавајќи српски народ, таму каде што никогаш го немал. Во тоа време, белградскиот весник Политика на 8 март 1914 објави едно бескрупулозно реагирање што наполно го одразува ставот на официјална Србија спрема македонските национални пројави и посебно спрема Димитрија Чуповски и неговиот Македонски глас. Од пред два месеца Белград и цела Србија почнаа да ја преплавуваат со една драсканица што излегува во Петроград, па како повремено списание се растура по целиот Балкан. Тоа е некаков македонски глас, што претставува вреќа со најгнасни клевети, најодвратни измислици и најнедотапавени лаги за Србија, особено за управата во Нова Србија. Бројот на Македонски голос, што некнивечер стигна во Белград, го добија, се разбира, бесплатно, речиси сите белградски лебари, зарзаватчии, кафеџии, ѕидари и мнозина други што се родум од Нова Србија. Од Скопје сме известени дека и таму стигнуваат цели рпи од тој пасквилантски лист. Српскиот дипломатски претставник во Петроград списанието го нарекува едно обскурно весниче и на 8 март 1914 го информира претседателот на Министерскиот совет и министер за надворешни работи на Србија Никола Пашиќ. Уште минатата година се собираа во Петроград сомнителни типови македонски, бугарски и албански со цел да организираат акција против Србија и да ги придобијат руските кругови за создавање автономна Македонија. Заради тоа тие покренаа овде на руски јазик свое неделно списание под наслов Македонски глас. Потоа се обидоа да создадат еден добротворен руско-македонски комитет. За таа цел се изработени и статутите. На чело на сите Македонци стои некој Чуповски. По ваквите српски интервенции и клевети, како и од бугарската и од грчката страна против Чуповски и печатениот орган, списанието на вистина пак беше стопирано и наредниот број 10 се појави дури на 13 август 1914, по започнувањето на Првата светска војна, во која Русија и Србија се најдоа на истата војувачка страна. Излезените 11 броја на списанието потврдуваат дека редакцијата успеала да ја следи програмата што беше пријавена и одобрена. Се правеше и преглед на пишувањето на рускиот и странскиот печат, а се одбележуваа и новоизлезените публикации за Македонија. Сараевскиот атентат рапидно ја усложни ситуацијата. Во македонските средини се чувствуваше страв пред надвиснатиот нов воен пожар, но истовремено и искра надеж за пререшување на македонското прашање. Кога Австро-Унгарија и објави војна на Србија, Крсте Мисирков веднаш отиде од Кишинев во Одеса и ја собра македонската колонија во Јужна Русија, за да се обмисли за една организација и усилена пропаганда во Русија за автономија на Македонија, тоест за создавање независна држава Македонија во која би влегле трите вилаети, Солунскиот, Битолскиот и Косовскиот. Собранието решило таа агитација да се води со усна и со писмена пропаганда, заради што било заклучено да замине за Москва и Петроград еден од членовите на овдешната македонска колонија, за да ги осветли по прашањето руските раководни кругови. А кога и Русија влезе во војната на 6 август 1914, во Одеса беше организирано големо општословенско собрание, на кое и претставникот на македонците, Крсте Мисирков, одржа забележителен говор. Бидејќи на 14 август рускиот император Николај Втори ги повика Пољаците да ѝ се придружат на Русија во борба против германизмот, со веќавање дека по победата полскиот народ ќе биде обединет, дека ќе се прероди Полска, слободна во својата вера, во јазикот и во самоуправата, Крсте Мисирков го искористува ова ветување како повод и, меѓу другото, на собранието вели: Манифестот на Августејшиот главнокомандујушт кон полскиот народ ветува ослободување и обединување на сиот полски народ во една држава. Меѓутоа, во словенскиот свет постои и втора Полска, Полска на Балканскиот полуостров, херојската, но несреќна Македонија, разделена со Букурешкиот договор на три дела. Македонија, таа втора Полска, исто така има законско право на манифест за нејзино обединување и за воспоставување на царството на царот Самуил и на кралот Вулкашин. Меѓутоа, сепак, таа сѐ уште нема добиено никаков манифест за обединување на целата Македонија во една држава. Како резултат на таа победа, македонскиот народ очекува да зацари мир, правда и слобода во словенскиот свет, а исто така да бидат уништени и творбите на непријателот на словенството, Берлинскиот и Букурешкиот договор. Како татковина на словенските апостоли Свети Кирил и Методи, на словенското писмо и на словенскиот литературен и црковен јазик, на целото православно словенство, имајќи ја најдревната словенска култура, како земја што ја одбрани својата национална словенска самобитност во текот на 1400 години, издржувајќи ја најупорната борба со исконските непријатели на словенството на Балканот, Грците и Турците, при што последниве 20 години во историјата на Македонија претставуваа постојано и сеопшто востание на Македонците против Турците. Македонија, со учеството во Првата балканска војна против Турците и во борбата на Србија со Австро-Унгарија, си ги заслужи истите оние ветувања и истата онаа награда како и раздробената на три дела Полска. Веднаш по овој собир во Одеса, како ополномоштеник од јужноруската македонска колонија, Крсте Петков Мисирков со претходен договор и со македонската колонија во Петроград тргнува да дејствува, како што пишува самиот, за реализирање на идеалот автономна и независна Македонија. Всушност, паралелно со јужноруската македонска колонија во Одеса и во Петроград биле направени слични чекори за дејствување за поповолно решение за Македонија по крајот на веќе започнатата војна. Кога стигнал Мисирков, се одржал состанок за разгледување на многу важно прашање, на кое присуствувале четворица претставници на македонската колонија во Петроград. Основната задача била да се подготви текстот на еден меморандум до руската влада, кој на 14 август 1914 со потписот на претставниците од двете македонски колонии, Димитрија Чуповски и Крсте Мисирков, му е предаден на началникот на Блискоисточниот оддел во Руското министерство за надворешни работи, кнез Трубецкој. Во меморандумот опширно се образлага историјата и состојбата во Македонија, па се нагласува. Одвај ли треба да се докажува дека главни виновници за распарчувањето и ново поробување на Македонија не беше никој друг, туку Бугарите и Србите. Бугарија пред и во времето на војната од 1912 година не сакаше ни да чуе за автономија на Македонија. Таа се бореше за поволен за себе дележ на Македонија. Србија, од своја страна, се бореше за дележот, надевајќи се да ја искористи за своите интереси создадената положба. Но причината за нашите несреќи треба да се бара исто така и во оние тешки услови во кои се наоѓаше нашата татковина во последните две децении, во епохата на нашите најинтензивни борби со Турците и на најголемото изострување на српско-бугарскиот спор. Наполно поголтнати од борбата против Турците и Грците, ние не можеме со нужната енергија да им се спротивставиме на тенденциозните соопштенија и тврдења на Србите и Бугарите за Македонија. Ние не можеме своевремено да го убедуваме руското општество дека сѐ што е неопходно за создавање независност на нашата македонска држава се има на лице. Меѓутоа, овие предлози беа само примени на знаење од Русија, но не и прифатени. Во тој момент за неа беа побитни односите со веќе завојуваните Србија и со сѐ уште неодредената ориентација на Бугарија, што во тоа време ја лицитираше својата наклонетост со влогот на Македонија. Во такви околности и со таков дух излегуваат и последните два броја на списанието „Македонски глас“. Македонската колонија го развева по петроградските улици новото македонско црвено знаме со амблемот на коњот Букефал на Александар Македонски и со натписот во сончевите зраци: „Едина независима Македонија“. А Димитрија Чуповски ја објави на македонски и својата песна „Крале Марко“, во која прашува: До кога ќе спиеш? Ти сон не пробуди. До кога ќе чекаш? Времето да дојет и повикува, но радост е рана. У наши врагови Македонец трпит, но не заборават. Љубов за слобода в срце му горит и готов е да удрит заветни свој час. Разбуди се, Марко. Од вековни сон и повикај в помош стојна самовила. Качи се на твоја коња шарца, нога и врцу си земи тешка топузина. Ти поведи народ за единство мило и душману кажи да е Марко жив. Во истиот број е објавен и апел до македонскиот народ, каде што посебно се потенцира завојувачкиот карактер на балканските војни и целта што не беше братска. Поради тоа, македонската колонија е уверена дека сегашната војна ќе ги исправи сите историски грешки на минатото, па документот завршува со повик. И ние, Македонците, мора да го разбереме високото значење на сегашниов историски момент и да се согласиме дека сега пред нас, како најстаро словенско племе, од чии пазови излегоа словенските првоучители, светите Кирил и Методи, и првите зачетоци на нашата словенска култура, стои задачата, не откажувајќи се од нашите посебни стремежи, сега да тргнеме кон целта, што му е општа на целото словенство. При својот престој во Петроград, Крсте Мисирков оставил и две свои статии за објавување во списанието „Македонски глас“. Во втората статија, што беше објавена во последниот број на 20 ноември 1914 под псевдоним К. Пелски и со наслов „Борбата за автономија“, Мисирков меѓу другото предупредува: Во нашиот век тешко е да се задржи заграбеното со сила против правото и правдата. Никаков српски, грчки, ни српско-грчки, романски, ни бугарско-турски сојуз нема да го осигури поробувањето на нашата татковина. Македонија ќе биде самостојна и единствена земја. За тоа гарантираме ние, Македонците. Во бројот е објавено и писмото до издавачот редактор Димитрија Чуповски под наслов „Моето мислење за Македонците“ од познатиот руски славист и воен картограф генерал Ритих, кој уште во 1901 година имаше напишано дека Македонците се самостојно племе што си има свој јазик, а сега, како завештание, изјави: Македонија, според нашето разбирање, треба да биде целокупна, неразделена, автономна, како суверено кнежевство, што не треба да влегува во составот на која и да е држава, особено не во состав на Бугарија. По запирањето на списанието, македонската колонија во Петроград и Македонците воопшто останаа без свој печатен гласник, без можности за пласирање на автентични мисли и чувства пред завојуваната Европа. Бидејќи надлежните руски власти не дозволуваа официјално признавање на Македонската асоцијација, што би можела легитимно и легално да настапува од името на македонскиот народ, се направија обиди да се искористат постојните руски друштва како почва за македонска национална дејност. За таа цел беше искористено Друштвото за помош на почетниците литератори, артисти, уметници и научници во Петроград, кое меѓутоа, покрај некои одделни изданија, ги издаваше и периодичните публикации „Ежегодник“ и „Славјане“. На 1 март 1915 Општото собрание на Друштвото за потпретседател на Советот го избра кандидатот по богословија на Петроградската духовна академија Димитрија Чуповски. Наскоро, со активно учество на Димитрија Чуповски и брат му Наце Димов, ова друштво организира и посебен словенски лазарет во Петроград за ранетите војници од фронтот. А кога и тоа друштво беше укинато, македонската колонија се обиде да го искористи членството во Друштвото за словенска заемност. Советот на ова друштво формира посебна комисија за подготовка на резолуција за македонското прашање, составена од претставниците на Русите, Србите, Бугарите и Македонците. Во март 1915-тата ситуацијата на Источниот фронт се свртува во полза на Русија. Руските војски ја заземаат Галиција, а напредуваат и на Кавкаскиот сектор. На Балканот сѐ уште Бугарија тргува со завојуваните страни, иако тајно веќе е определена кон централните сили. Одново се отвора прашањето за судбината на Македонија, а Русија пак би била решавачки фактор. Токму во таков историски момент, на 15 април 1915-тата, братот на Димитрија Чуповски, Наце Димов, му поднесува на рускиот министер за надворешни работи Сазонов опширен меморандум под наслов „Македонија и нејзините очекувања од Русија“. Меморандумот во своите четири поднасловени нееднакви делови ја претставува Македонија во духовен, национално-историски, економски и политички поглед и претставува еден од најзначајните документи на македонците во периодот на Првата светска војна. По влегувањето на Бугарија на страната на централните сили и по окупацијата на Македонија, Димитрија Чуповски го направи последниот обид да отиде во родната земја и на местото да работи за нејзината натамошна судбина, но стигнува само до романската граница. Во меѓувреме се разболува Наце Димов и на 15 јули 1916-тата умира во Петроградската болница. Уште истата 1916-та Димитрија му направил голем споменик на брата му на Бољшеохтенските гробишта, речиси во центарот на Петроград, на кој и денеска зрачат крупно издлабените зборови: „Македонски деец Наце Димитриевич Димов, починат на 15 јули 1916 година, 40 години од раѓањето.“ Подолу, на масивниот пиедестал на гранитниот споменик со уште поголеми букви сведоштво: „Живееше тој и се бореше за правото и слободата на македонскиот народ“, а десно од него, отстрана, допишува: „Умре тој далеку од крајот роден, без да го види слободен.“ Со пресвртот на воената среќа на Балканот, Првата светска војна навлезе во деликатна фаза. Акциите што цели 15 години ги преземаше Македонското научно-литературно другарство за Македонија не ги дадоа очекуваните резултати, зашто ја немаа поддршката од ниедна голема сила, а уште помалку од малите балкански соседи, ниту пак од Македонската револуционерна организација. Во тие сложени меѓународни околности, во руската револуционизирана престолнина беше основан Македонски револуционерен комитет, на чело со националниот лидер Димитрија Чуповски. На 18 јуни 1917 во Петроградскиот општествено-литературен социјалдемократски весник на Максим Горки „Новаја жизнь“ беше објавена програмата на Македонскиот револуционерен комитет под наслов „Балканска федеративна демократска република“, со троен потпис: Македонскиот револуционерен комитет, Македонското другарство „Кирил и Методија“ и редакцијата на „Македонски голос“. На истиот ден и дневниот весник „Волја народа“ уводно го објави сосем истиот програмски текст, само и со мотото „Балканот за балканските народи. Полно самоопределување на секоја нација.“ Во тоа време и во окупираната Македонија се развиваат слични идеи. Пред свикувањето на Версајската мировна конференција во јули 1918 во Воден, што во тоа време беше под српска окупација, како реакција на Крвската декларација од 1917 е подготвена Воденската декларација, што по основниот дух не е далечна на идеите на Македонскиот револуционерен комитет. Прво, никој не оспорува дека Македонците, македонските Словени, се југословенско племе, а тоа е чувство и мислење на сите Македонци, без разлика. Второ, како југословенско племе, солидарни сме со сите југословенски стремежи и ја усвојуваме Крвската декларација од 1917 година. Сакаме и молиме Крвската декларација да се дополни со тоа што да ја опфати целата словенска Македонија и сите Македонци. Трето, го усвојуваме единството со другите југословени врз база на демократско уредување, со Караѓорѓевата династија на чело. Четврто, според тоа, сакаме и ние, Македонците, да имаме свои претставници во Југословенскиот одбор, па го молиме одборот да го прошири својот состав, примајќи и претставници Македонци надвор од границите на Србија, како што влегле во одборот и претставници на други области што се надвор од границите на Србија. Веднаш по добивањето и проучувањето на телеграмата со текстот на декларацијата од Воден, српскиот ВД министер за надворешни работи, доктор Гавриловиќ, го повикал да дојде на крв идејниот автор, воденчанецот Григорије Хаџиташковиќ, за да му реферира и да му го објасни документот. Мисирковиот некогашен соученик во Србија и потоа издавач на весникот Автономна Македонија во Белград во 1905-тата, Хаџиташковиќ стигнал на крв и ја изложил и својата промеморија за начинот на решавање и статусот на Македонија во предвидуваната држава. По барање на министерот, на 19 септември тој поднел и втора верзија на промеморијата. Двата документа во многу погледи поблиску ја објаснуваат Воденската декларација. Во промеморијата Хаџиташковиќ, меѓу другото, ја објаснува историјата на Воденската декларација, нагласувајќи дека целта била македонскиот народ да се прогласи за едно југословенско племе, што како такво би влегло во рамките на југословенската држава. Се мислело декларацијата да биде потпишана од приврзаниците на оваа идеја, а еден претставник од македонците да биде испратен во југословенскиот одбор и да се дополни крвската декларација во духот на овие сваќања. Со идејата за етнографијата на македонските Словени, политички Македонците би биле поцврсто поврзани со Србија, а тоа би било прифатено и од сојузниците и би било во духот на Вилсоновите 14 точки за светскиот мир. Самиот Хаџиташковиќ изјавил дека со ова прашање се занимава одамна, дека сега ја зафаќа оваа работа без договор со владата, но има причини да верува дека барем двајца-тројца членови на владата стојат на ова гледиште и дека самиот важел како некој идеолог за ова прашање меѓу македонската интелигенција. Тој разговарал и со своите пријатели сред македонската интелигенција и сите со кои што зборувал го одобриле неговото гледиште. Ако владата стои на тоа становиште, рекол Хаџиташковиќ, може да свика една конференција и на неа да дискутира. Зашто, кога се однесува за Македонците, ова прашање има посебно значење, а тоа мора да биде точно прецизирано. Во еден таков историски момент, тој одново ја исфрла тезата за етнографијата на македонските Словени, што претставува формула за југословенската Македонија во склопот на југословенската држава, односно за признавање на индивидуалноста на Македонците и на Македонија во границите на југословенската држава. По барањето на министерот, Григорије Хаџиташковиќ направил и краток извод од оваа промеморија, внесувајќи и извесни нови моменти. Иако нагласува дека примената на оваа формула би зависела од политичкиот опортунитет, авторот инсистира сегашната дефанзивна да премине во офанзивна формула на српската политика, бидејќи не само Бугарите, туку и Грците имале веќе таква офанзивна политика, па затоа предлага. Оваа офанзивна формула ја опфаќа целата Македонија, и бугарската и грчката, со Солун на чело. Денеска сите, и сенегалските и индиските војници од Македонскиот фронт разбраа дека грчката Македонија всушност е словенска, југословенска Македонија. Иако сите не знаат дека таа била лулка на словенската раса, свест и прв расадник на словенската книжевност и култура. Ваквата формула може да ги собере околу себе сите Македонци, каде и да се наоѓаат и како и да биле определени. Исто така, Григорије Хаџиташковиќ предлага по можност да се испрати во сојузничките престолнини барем по еден интелигентен Македонец што би работел во југословенскиот одбор на соодветното место. Истото ова да се направи и во Берн и во Женева, наведувајќи и образложен список од седум македонски интелектуалци како кандидати за тие места. Според тоа, и се предлага на српската влада една југословенска концепција за идната заедничка држава во која Македонија би била наполно индивидуализирана етнокултурна област во федеративна заедница, а Македонците би биле признаени како посебна нација и култура, паралелно и рамноправно со Србите, Хрватите и Словенците. Меѓутоа, промеморијата, како и декларацијата од Воден, не само што не биле прифатени од Пашиќевата влада, туку тие не биле ни предмет за посебно разгледување на надлежните органи и тела. За Србија и натаму македонското прашање не постоеше и самите Македонци беа Срби. Така Македонија се најде и пред Меѓународната мировна конференција во Версај во 1919-тата и поделбата беше историски запечатена.